Слатко е да му се служи на Бога, откако ќе го презреме светот. Слугата. Пак ќе ти говорам, Господи, и нема да молчам. Ќе му речам на мојот Бог, на мојот Господ и на мојот Цар, кој е на небеските висини. Колку многу во Тебе има добра кои ги чуваш за оние што се плашат од Тебе. Што си им ти на оние што те љубат, на оние што ти служат со своето срце. Навистина, неискажливи се милините со кои ги обсипуваш оние што те љубат, кога нивната душа размислува за Тебе. Еве во што главно Ти си ја покажал својата љубов кон мене. Не постоев, а Ти ме создаде. Блудев далеку од Тебе, а Ти ме врати за да Ти служам и ми заповеда да Те љубам. О извору на вечната љубов, што да кажам за Тебе? Како би можел да Те заборавам Тебе? Ти, кој милостиво си се сетил на мене, кога веќе бев близу до уништувањето и смртта. Твоето милосрдие кон Твојот слуга ја надмина секоја надеж. И Ти врз него ја изли својата милост и својата љубов многу повеќе отколку што тој можеше да ја заслужи. Со што ќе Ти возвратам на таквата добрина? Зашто не му е на секого дадено да остави сѐ и да се одрекне од светот, за да започне живот во манастирот. Зарем е голема работа тоа што ќе Ти служам Тебе, на кого треба да му служат сите созданија? Тоа мора да ми изгледа малку, но ми се чини велико и чудесно тоа што Ти си се смиловал да ме земеш за слуга, таков сиромав и недостоен човек, и да го придружиш меѓу своите слуги кои ги љубиш. Сѐ што имам, сѐ што можам да посветам на Твојата служба, Твое е. И сепак, Ти ми служиш мене повеќе отколку јас Тебе. Ете ги небото и земјата кои си ги создал поради човекот и кои секој ден го прават тоа што си им го заповедал. И тоа изгледа малку, зашто и ангелите си ги создал за да му служат на човекот. И над сѐ си се смилувал и Ти самиот да му служиш и си ветил дека и самиот нему ќе му се предадеш. Како ќе Ти возвратам за толку добрини? О, кога би можел да ги посветам сите денови од мојот живот на Тебе! Кога би можел барем само еден ден достојно да Ти служам! Навистина, Ти си достоен на секоја служба, секоја чест и вечна пофалба. Ти си навистина мој Господ, а јас сум Твој беден слуга, кој мора да Ти служи со сите свои сили и никогаш не смеам да престанам да Те фалам. Тоа го сакам, тоа го посакувам. А Ти, смилувај се и подари ми го тоа што ми недостасува. Голема чест и голема слава е Тебе да Ти се служи и поради Тебе сѐ да се презре. Зашто оние кои доброволно ќе се подчинат на Твојата света служба, ќе примат обилна милост. Ќе се напијат со најслатката утеха на Светиот Дух оние што поради Твојата љубов ќе го отфрлат секое телесно уживање. Голема слобода на духот ќе достигнат оние што во слава на Твоето име ќе појдат по тесната патека и ќе се одрекнат од сите светски грижи. О, мила и слатка службо на Бога, во која човекот наоѓа вистинска слобода и светост. О, света подчинетост на духовниот живот, која правиш човекот да стане еднаков на ангелите, мил на Бога, страшен за ѓаволот, ценет меѓу верните. О, секогаш посакувана службо, вредна за сите да ја посакуваат и сите да ја прифатат, зашто со неа ние го добиваме најголемото добро и ја достигнуваме радоста на која и нема крај.